Добредојдовте во првото видео од модулот Дигитален отпечаток, кој е дел од серијалот на кратки видеа, наменет за наставници и професори за да се зајакне онлайн безбедноста и знаењето. Кратка агенда на модулот. Прво ќе се запознаеме со што е дигитален отпечаток, кои се несаканите ефекти од дигиталните отпечатоци, различни видови на дигитални отпечатоци и контролата врз нашиот дигитален печаток. Дигиталните отпечатоци се записи и траги, што ги оставаме за нас додека користиме интернет. Дигиталните отпечатоци имаат придобивки, но и лоши страни. Нашиот собствен дигитален отпечаток може да придонесе за нашата репутација на интернет. Може да значи дека не мора постојано да се најавуваме или да доставуваме лични детали до веб страниците. Од друга страна, нашите дигитални отпечатоци може да им овозможат на други да ги следат нашите постапки, како што се веб страниците што ги користиме, кои работи ги бараме и кој е во нашиот социјален круг. Нашите дигитални отпечатоци се видливи за организации со кои немаме никаква врска и над кои често немаме контрола. Многу организации работат и зад сцената за да градат профили за нас врз основа на нашите дигитални отпечатоци. Повеќето луѓе се свесни дека кога споделуваат информации за себе на интернет, како например на социјалните медиуми и кога користат услуги преку интернет како што се електронска пошта, размена на инстант пораки или говорни повици, тие се откажале од одредена контрола над нивната приватност. Оваа загуба на контрола честопати е резултат на експлицитни акти. Остварување повик на Skype, споделување нешто на Facebook, поставување слики на Tumblr, испраќање електронска пошта до корисник на Hotmail. Може би очекуваме одредена приватност, но знаеме дека се откажуваме од нешто и оставаме јасен отпечаток на секоја од овие индивидуални услуги. Но што е со трагата што ја оставаме имплицитно додека користиме интернет? Дали е можно некој да не следи во виртуелниот свет на интернет, следејќи ги нашите дигитални отпечатоци, трагајќи по впечатоците што ги оставаме? Одговорот е да. Нашите дигитални отпечатоци се поголеми од колку што може да претпоставиме. И тие се користат обично за комерцијални цели, но понекогаш и од други причини, за да не следат, да се прилагодуваат на нас и да ни прикажуваат релевантни реклами. Овие активности се првенствено во корист на засегнатата организација. Накратко, нашиот дигитален отпечаток е монетизиран, но секоја директна добивка обично не доаѓа кај нас, поединецот. Нашите посети на различни даватели на услуги генерираат податоци за нас, што се собираат на секоја локација. Давателите на услуги и други трети страни разменуваат податоци за профилите на своите клиенти и статистички податоци за трансакциите. Оваа индустрија е огромен економски напор кој напојува и финансира голем дел од интернетот. Со текот на времето, технологијата за создавање профили на корисници на интернет стана пософистицирана. Многу корисници сваќаат колку се обемни нивните дигитални отпечатоци или колку трети страни го сочинуваат сложениот екосистем на споделување на податоци и монетизација на податоците.